ВМРО ДПМН е пресече. Доцна во нотта донесе одлука со која ги повика граѓаните на 30 септември. Секој сам, според собствено убедување, да постапи. Вие најдобро знаете што треба да направите, да го слушнете вашето срце и разум, рече Мицкоски. ВМРО ДПМН останува на ставот дека е против договорот со Грција, бидејќи со него се минува уставот и се губат сите предходно стекнати позиции, националниот идентитет, патните исправи, личниот идентитет, се прифаќа ревидирање на културата. Сето ова е спротивно на нашите ставови. Тоа јас не го прифаќам, рече опозицијскиот лидер. ВМРО ДПМН, по консултациите со граѓаните и реално различните мислења кои постојат меѓу народот за абстиненција или да се гласа против, но и оние помалкуте кои сметаат дека треба да се подржи, по одржаните состаноци со Централниот и Извршниот комитет, а имајки во предвид сето она што предходно го напоменав и јасниот став дека овој договор е неприфатлив за нас, како и тоа дека се работи за надпартиско прашање, донесовме одлука секој граѓанин да постапи според собственото убедување. Секоја индивидуа со собствениот морал и совест ќе донесе одлука која смета дека е најдобра пред се за своето семејство и за нашата мила Македонија. Мицкоски го повика премиерот Зоран Заев на ТВ Дуел и обвини власта дека прерано ја започнала референдумската кампања. Дали ова значи дека Заев е во паника, праша Мицкоски. Господин Зоран Заев, ајде заедно на дебата на ТВ Дуел, затоа што имаме на маса договор со Грција. Има многу лаги и лажни очекувања, афери, корупција, скандали, затоа што многу работи мора да бидат слушнати, јасно и гласно да им станат на нашите граѓани. Според Мицкоски, референдумското прашање дали сте за членство за ЕУ и НАТО со прифаќање на договорот со Грција е манипулативно и свесно ги збунува граѓаните. Посочи дека неговата партија е за членство во овие организации.